Добро вечер, почитувани гледачи, вести на КТВ. По пауза од неколку недели, поради изборот на председатели на местните и урбани заедници, синоќе се одржа последната средба со жителите од урбаната заедница Киро Крстев и Срашо Пинџур со градоначалникот на општина Кавадарци Александар Панов. Направивме една мала пауза од неколку недели и сега ја продолжувам оваа средба со местните, односно урбаните заедници. Намерно ја направив таа пауза затоа што во текот на изминатиот период беше направен реизбор на председателите на местните заедници, следува понатаму изборот или реизборот на председателите на урбаните заедници таму каде што е истечен мандатот, така што ова е последна моја средба со председателствата и со членовите на урбаните заедници во градот и од следната недела најверојатно продолжувам со средби по местните заедници по селата. Денес или оваа вечер имаме средба малце во незгоден период со председателите и односно председателствата и членовите на урбаната заедница Чиро Крстев и Страшо Пинџур. Две урбани заедници кои што во изминатиот период има така забележителни суми во делот на комуналната изградба. Од проста и едноставна причина што овие урбани заедници беа со години запоставувани како периферни и имаше и се уште има улици кои што се каливи кои што треба да се прават, меѓутоа тоа е нашиот предизвик. Во овој дел можам слободно да кажам дека од десната страна на реката Луда Мара веќе главниот цевковод е реконструиран со метално коругирана цевка, така што големиот или најголемиот дел од жителите веќе пијат вода од здрави цевки, односно и од реконструирани цевки. Така што, еве, на некој начин тоа е една одлика на овие две урбани заедници, кои што се малку имаа проблеми со притисоците. Сега и тој проблем со јавното предпријатие е надминат, имаат редовно водоснабдување, знаете дека и во делот на регионот на Голи Оток, кој што популярно си го нарекуваме, честопати знаеше да нема, да не испадне вода и така натаму, тоа е веќе историја за овој дел, така што повеќе би сакал еве да слушнам која е визијата на председателствата, на луѓето кои што живеат тука во овие две урбани заедници, за да нели после продолжиме и по селата, затоа што и таму живеат наши луѓе и таму имаат свои специфични потреби. Се намалуваат проблемите во водоснабдувањето и реакциите за водата, за кој денеска на работен состанок директорката на јавното комунално предпријатие и градоначалникот на општина Неготино. Подобрувањето со водоснабдувањето во Неготино веќе се чувствува во целата општина, а рестрикциите на вода речи си и да ги нема. Ова го заклучија првиот човек на општина Неготино Ванчо Апостолов и директорката на јавното комунално предпријатие Наташа Лазова на денешната работна средба во просториите на јавното предпријатие Комуналец. Нашето комунално предпријатие, заедно во координација со општина Неготино, работиме континуирано на подобрување на водоснабдувањето во Неготино со цел нашите клиенти, нашите граѓани да бидат позадоволни. Ние, како што знаете, соработуваме со КФВ банката, заедно со општината, на двете фази кои што следат. Првата фаза веќе е исполнета со замената на водомерите, втората фаза за реконструкција на водоснабдителните системи во Неготино. Општината, по укажување на комуналното предпријатие, прави сигурно напори, изготвува проекти, основни проекти за реконструкција на улиците, по укажувањето на проблемите каде што најчесто се јавуваат во неготинското подрачје. Така да, со планираниот нов резервоар, со планираните реконструкции на улиците, водоснабдувањето во Неготино значително ќе се подобри во наредните една до две години. Моментално и ние по наши сознанија работиме на поголем број на дефекти, како што беше дефектот во на главниот вод од Кавадарци спрема Неготино, каде што се откри големо истекување на вода околу 6 литри во секунда, што тоа е санирано и верувам дека граѓаните веќе го приметија тоа, бидејќи дневните рестрикции на вода во Неготино се значително намалени, мислам дека веќе и нема во најголем број на домаќинства, нема веќе рестрикции. 80 литри во секунда доаѓаат моментално. Со претходните мерења беа 73-4 литри во секунда, меѓутоа, како што реков, овој голем дефект беше саниран и сега
резервоарите ни се пълнат со по-голема динамика, значи по-бърво. Така да имаме 80 литри вода во секунда за неготиност е доволно. Между тоа ги знаеме и многу пати се напоменувани проблемите со дефектите, со изтекувањето во системот и затоа така драстично се чувствува тој недостаток на вода, кој што во услови на поправка на мрежата не би имало потреба од повеќе литри да доаѓаат во нашиот систем. Општина Неготино во соработка со јавното предпријатие Комуналец од Неготино презема повеќе мерки и активности веќе неколку месеци. Значи, континуирано и перманентно се работи на изготвување на студија која веќе е изготвена и ги покажа основните податоци, односно ги детектира сите загуби на вода во општина Неготино. Направиме изградба, тоа е реконструкција на водоводната и канализационната мрежа на 16 поголеми улици во општина Неготино, а исто така и преку КВ банката, која веќе првата фаза е при крај, финишираме со замена на водомерите и сега во тек е, значи, втората фаза, каде што по изготвување на физибилити студијата, веднаш ќе започнеме со реконструкција на улиците и со изградба на арзенот, кој ќе биде некаде 3,5 пати по-голем, односно акумулацијата на вода, која доаѓа од системот Вадарци, ќе биде за 3,5 пати по-голема и со тоа ќе ги анулираме сите можности за по-големи реконструкции. Значи, во текот на денот и сега веќе не чувствуваме рестрикции на вода, а можам слободно да кажам деценијскиот проблем кој го чувствуваме, посебно граѓаните од Неготино кои живеат на повисоките делови од градот, но сметам дека со финална реализација на овие два проекта, Неготино 24 часа во денот ќе има вода. Но за тоа, нормално макотрпно, мораме заеднички да работиме со комуналното предпријатие уште известно време и веќе се гледа дека целта ќе биде постигната. Граѓаните исто така велат дека ја забележуваат разликата ако го споредат снабдувањето со вода до пред некој месец и сега. Водоснабдувањето далеку е подобрено во однос на претходниот период, бидејќи општина Неготино се соочуваше со, можам да кажам, голготата во однос на снабдувањето со вода, меѓутоа сега се е подобрено. Се надевам дека ќе биде и понатаму така. Еве апел до надлежните, сето тоа да остане така како што е и да се подобрува, бидејќи животот без вода не може да биде реален во секој случај. Инаку, периодов, општината е на почеток и на нов проект за подобрување на водоснабдувањето во градот. Минатата недела општината најави изградба на нов резервоар за вода, кој ќе има поголем капацитет од досегашниот и обнова на 16 улици во градот, на кои што е детектирано губењето на водата. Во недела ќе се одбележи верскиот празник Богојавление Водици. Се е подготвено за водосвет на водата во реката Луда Мара, а предходно света литургија ќе се одржи во храмот Свети Димитрија. По повод Богојавление Водици во недела со почеток од 8 часот во храмот Свети Димитрија во Кавадарци ќе се одслужи света литургија, а потоа во 10 часот и 30 минути ќе се освети водата во базенот на црквата, информираше денеска старешината на храмот отец Мартин Денески. По осветувањето на водата во црквата сите верници со литија од 11 часот ќе заминат на кејот на реката Луда Мара, каде исто така ќе се случи водосвет, ќе бидат осветени водите на реката и ќе биде фрлен светиот крст. Годинава од црквата информираат дека оној кој што ќе го фати светиот крст нема да може да ги посетува домовите на кавадарчани. Ваквата одлука е донесена со цел да се заштитат граѓаните од манипулациите кои група несовесни граѓани ги правела изминативе години. Светиот крст кој ќе биде изваден од водите на реката ќе биде поставен во црквата, каде граѓаните ќе можат да се поклонат и да го целуваат. Во изминатите години се појавуваше и лажен крст со кој група момчиња шетаа по домовите и собираа пари, паралелно со најсрекниот, кој го фаќаше крстот од водите на реката Луда Мара, објаснуваат свештените лица од храмот Свети Димитрија и нагласуваат дека со ваквата одлука ќе бидат заштитени граѓаните од злоупотреба.
намален род ќе има годинава ако продолжат температурите несекојдневни за овој период. Категорични се земјоделците, агрометеоролозите смируваат. Имаме ладни денови, се уште сме на почетокот од зимата. Пченица и јачмен, но и овошје, зеленчук и грозје се само дел од културите на кои им се заканува драстично намален род поради високите температури несекојдневни за овој период од годината. Агрометеоролозите велат дека се уште има време за ладни денови во кои растанијата нема да ја трошат резервната храна, бидејќи календарски сме на почетокот од зимата. Но не негираат дека ако продолжи топлото време, земјоделските култури на пролет ќе имаат помал принос. Според земјоделците, годинава проблем се сушата и недостигот од влага. Тие велат дека сувиот студ без врнежи, кој го има во текот на зимава, им прави најголеми штети на земјоделските култури. Агрометеоролозите засега се воздржуваат од евентуални процени на штетите што би настанале и се надеваат дека снег има во наредниот период. Овошките и виновата лоза засега не се загрозени. За да се развијат, ним им треба повисока температура. Повеќе од две недели, вели Ангелко Ангелевски од Управата за хидрометеоролошки работи. Според него, временските услови што генерално преовладуваат, ако не заврне снег, ќе се одразат уште полошо врз земјоделските култури. Нема доволно влага во почвата. Краткотрајните врнежи во изминатиот период достигнаа 10 до 20 литри на квадратен метар и се доволни само за површинскиот слој. Под лабоките слоеви до 30 сантиметри се суви, вели Ангелевски. Земјоделците велат дека снег е необходен за добра жетва. Тој би помогнал да никнат растенијата и во исто време би ги заштитил посевите од евентуални ниски температури. Според експертите, сувиот студ без доволно влага предизвикува промени на коренот и на стеблото на растенијето, кое стагнира во развојот, пожолтува. Од сојузот на земјоделците се жалат дека сушата во текот на есента и на зимата го отежна поникнувањето кај житните култури. Ако заврне снег, да имаме прекривка барем до 20 сантиметри, тоа ќе значи заштита на посевите од евентуални ниски температури, а од друга страна ќе овозможи брзо да никнат растенијата што досега не никнале. Ако не падне снег, ни останува единствено да се надеваме на дождлива пролет, посочуваат земјоделците. Според прогнозите пак на метеоролозите од Управата за хидрометеоролошки работи, јануари останува без снег. Што ќе значи тоа, еве што велат метеоролозите. Годинава речи се и не видовме снег, по се изгледа нема да видиме ни до крајот на јануари, барем во градовите. За понатаму е прерано да се прогнозира, иако во Управата за хидрометеоролошки работи за средината на наредната седмица потврдуваат динамичност во атмосферата, по студено време и дожд кој би се претворил во снег на високите места и планините. Метеоролозите тврдат дека недостаток на снегови нема да има негативен ефект врз подземните и надземните води, а со тоа, иако многумина стравуваат, нема да има и проблеми со водоснабдувањето по населените места и наводнувањето на културите и посадите. Ланските грозни слики со поплавите сепак оставија и своевидни позитивни белези. Од временските прилики зависи протокот на подземниот и надземниот водостој на реките, езерата и акумулациите. Водата е метеропроизвод на се она што се случува во природата. Но во поглед на подземните води, тие се уште се на задоволително ниво. Низ целата територија на земјата има поголеми резерви вода, бидејќи лани беше надпросечна година. Не снајдоа големи дождови и поплави кои рушаа мостови, загрозуваа брани, отсекуваа села. Со тоа нема дефицит на влажност, што значи постои продуктивна влага и за растенијата, вели Јосиф Милевски, хидрометеоролог при Управата за хидрометеоролошки работи. Од друга страна, како што смета, добро е што нема мразеви, бидејќи тоа ќе значи пад за водостојот. Топлото зимско време и дождовите се еквивалентни на прехранување на изворите. Се што паѓа позитивно се инфилтрира во почвата, а со тоа се полнат и акумулациите. Изминатиот период некаде имало и 30 до 40 литри дожд на квадратен метар.
Не видовме снег, но не дека го нема на високите места. Планините се берикетни за снег, иако тој може цела зимска сезона да затаи по котлините. Единствениот проблем може да се јави во насочувањето на количествата вода од планините за агрокултурите. Но како земја имаме интересна конфигурација на теренот, плюс со големи суши и доста влажни периоди, вели Милевски, посочувајќи ги како специфични примери езерата Тиквеш и Калиманци, кои може да трошат 90 милиони кубни метри вода, но се способни истовремено да сочуваат и големи количини за водоснабдување и наводнување. Гледајќи наназад во последнава деценија, наизменично има и опаѓачки и растечки тренд на сушните години. И во однос на врнежи од дожд и од снег во 2004 и во 2005 година се зголемија дождовите со што се наполнија подземните акумулација во 2007 и во 2008 година, наидовме на нов сушен период. Богата со вода беше и 2010, додека сушата во 2011 ги трошеше резервите и почвата се движеше кон апсолутен минус на потребното количество вода. Потоа поплавите ги преполнија минатогодишните резерви со вода. Сегашните временски услови му годат на грипот. Лекарите препорачуваат да се почитуваат мерките за заштита. Мијте ги редовно рацете, хранете се здраво со храна богата со витамини и минерали и пиите многу чаеви, советуваат лекарите. 67-годишна жена од Велес, болна од грип од типот AH3N2, завчера починала на клиниката за инфективни болести во Скопје. Ова е прв смртен случај во оваа сезона на грип во Македонија. Овој вирус заразува се повеќе граѓани, а инфектолозите и епидемиолозите очекуваат дека заразувањето ќе се зголемува со почетокот на второто училишно полугодие. Грипот е заразно заболување кое може многу лесно и брзо да им помине на оние што имаат добар имунитет, но во исто време може да усмрти организми што пред да се заразат биле болни од друга болест или имаат слаба одбранбена моќ. Болните, постарите, бремените жени и децата се сметаат за почувствителна група кога станува збор за вирусот. Лекарите препорачуваат граѓаните да ги знаат замките на грипот и да не ја подценуваат заразата. Раководителката на секторот за превентивна здравствена заштита при Министерството за здравство, доктор Јованка Костовска, вели дека во Македонија досега се регистрирани 1941 случај со грип. Овој вирус, вели таа, зема се поголем замав. Сите типови вирус на грип се застапени и не може точно да прогнозираме кој ќе предничи во иднина, истакнува доктор Костовска и упатува апел до граѓаните и до здравствените работници да ги почитуваат мерките за заштита. Пациентите што се здрави без хронични заболувања, ако добијат симптоми на грип, може да се лекуваат во домашни услови, но да се следат, односно да внимаваат на себе или да комуницираат со лекарите. Кога грипот ќе предизвика потешки симптоми кај болниот кои лекарите ги нарекуваат потешка клиничка слика, тој треба да се лекува во болница. Тогаш болниот има зголемена телесна температура која трае подолго од 72 часа или повторен пораст на температурата по неизино предходно намалување, трески, чувствува вознемиреност, сонлив е, збунет, може да има главоболка, болки по целото тело, се чувствува премалено, може да има силна забрзана срцева акција, да повраќа, да има пролив отежнато и форсирано да дише. Сегашните временски услови му годат на грипот. Со почетокот на второто училишно полугодие од идната недела може да се зголеми неговото ширење. Вирусот се размножува на температура од минус 5 до 10 целзиусови степени. Сегашните временски услови му годат. Минатата година имавме многу заболени во март, а бројот почна да се намалува и во април, вели доктор Костовска. Грипот што предизвика лесни симптоми или лесна клиничка слика се препознава по зголемената температура, кашлица, гребење во грлото, гушоболки, секреција од носот, слабост, премаленост, главоболка, а некои болни имаат пролив или диареја. За да се одржи здравјето и да се избегне болеста, лекарите советуваат да се избегнуваат контакти со лица што имаат влошена здравствена состојба, висока температура и кашлица,
треба редовно и темелно да се мијат рацете со сапун и вода, да се практикува здрав животен стил, се советува исхрана богата со витамини и со минерали, спиење доволно часови и редовна физичка активност. Матичното одделение во Велес од периферијата ќе се сели во центарот на градот. Наскоро од периферијата во центарот на градот ќе биде преселено матичното одделение од кое велешани вадат лични документи. За сега три опции се во игра. Првата можна е во зградата на поранешен Телеком, втората во Републичкиот универзитет и третата во поранешните простории на Прокредит банка на площадот Сарма Але. На отворениот ден на Управата за водење на матични книги, директорот Ашим Зекировски ја најави селитбата. На повикот за прибирање на понуди за простор во кој ќе се смести службата стигнаа неколку и сега ги разгледуваме и процесуираме. Очекувам дека службата наскоро ќе се пресели во нови и поголеми простори во Велес, рече Зекировски. Локацијата на која сега се сместени шалтерите од кои се вадат изводи за родени, умрени и венчани представуваше дополнителен трошок за граѓаните поради оддалеченоста од зградата на општината и од подрачните одделенија на министерствата. Таа се наоѓа во близина на зградата на пожарната и топилницата. Многу пати до сега велешани реагираа поради користењето на превоз. За нив втор сериозен проблем е и малиот објект и тесниот простор во кој службениците ги издаваат документите. Тие се дел од просторот во кој е сместена и службата на МВР за издавање на лични карти, пасоши и сообраќајни дозволи. Годинава Велес ќе биде приклучен на електронски матичен регистер, па така граѓаните кои не се родени во Велес ќе можат да вадат документи без да одат во родниот крај. На 22. и 24. јануари матурантите екстерно ќе се тестираат. Во недела ќе ги знаат и двата предмети за тестирањето. Прифатени се забелешките за 151 прашање од 720 коментари за прашањата кои ќе бидат на екстерното тестирање на матурантите на 22. и на 24. јануари, информира министерот за образование Спиро Ристовски. Од коментарите кои пристигнаа на адресата на Министерството за образование, 360 се со забелешки за конкретни прашања, а 360 општи коментари. Прашањата за кои се прифатени за Белешките се корегирани, сето она што беше издржано и основано е прифатено и направени се соодветни корекции на 151 прашање од аспект на концепираност, превод и редакција, така што во тој дел не очекувам да има реакции откако ќе отпочне процесот, затоа што дадовме можност цела јавност да придонесе за уште поуспешна негова реализација, вели Ристовски. Матурантите првпат ќе полагаат екстерно, затоа што ските матуранти не беа дел од овој процес и полагаа само државна матура. Тие во недела ќе ги знаат двата предмета за тестирањето и ќе бидат први, затоа што останатите генерации ќе полагаат на крајот на учебната година. Деновиве ќе се составува и ранг листата на наставници кои имале најголеми и најмали одстапувања во оценките на учениците, односно со најдобри и најслаби резултати. Наставниците со најдобри оценки ќе бидат наградени, додека другите ќе бидат казнети. Најмногу до 20% од наставниците кај кои има најмали одстапувања во добиените показатели, им се зголемува платата за наредната година за 15% од платата што ја примале и обратно. Извештајот е готов и наскоро ќе биде објавен. Во тек е доработката на најавените дополнителни анализи за да добиеме повеќе детали за секој предмет поединечно, истакнува Ристовски. Првата крводарителска акција организирана од Ротари клуб Неготино се реализираше денеска. Клубот ветува традиција на акцијата. Ротари клубот на бизнисмени од Неготино самоиницијативно денеска реализира акција за дарување крв во Институтот за трансфузиона медицина во Здравствениот дом во Неготино. Председателот на Неготинскиот Ротари клуб Ѓорги Тренев истакна дека главниот мотив кој ги водел да ја остварат оваа акција била токму хуманоста. Ротари клубот на Готино функционира од октомври месец минатата година, значи неколку месеци. И дарувањето крв е на високо хумана акција, високо хуман чин. Тоа беше основниот мотив да се организира оваа акција, затоа што хуманост е основа во делувањето, во работењето на секој ротари клуб во светот. И тоа е причина што и денес ќе организиравме оваа акција. Дарувањето се одвива
од 9 до 2 часот. И со оваа акција ние всушност имаме и праќаме порака, пред се порака на солидарност и на поддршка до луѓе што им е потребна, на тие што во моментот им е необходна, знаеме дека за крвта нема замена. И тоа се вредности на солидарност, на меѓусебно разбирање, на толеранција, кои што секој од нас треба секојдневно да ги применува и цени, и на тој начин ќе остварим и ќе имаме еден по-добра заедница и една по-пријатен амбиент на живење. Би сакал да упитам голема благодарност до докторка Стојанка Трифунова и Институтот за трансфузионна медицина, без чија поддршка и соработка немаше да биде денешната акција и организирана и остварена. Докторка Стојанка Трифунова од Институтот за трансфузиона медицина во Неготино вели дека месечно во просек 30 граѓани даруваат крв, а кога има организирана акција, таа бројка, па и поголема, се достигнува за еден ден. Во кабинетот за трансфузија во Неготино дарителите може да даруваат секојдневно. Месечно отприлика имаме околу 30 дарувања и ние сме задоволни од таа бројка, бидејќи ги задоволува потребите на нашите пациенти што примаат крв во стационарот. Одредени количини испраќаме за Скопје, за Кавадарци и секаде каде што има потреба за наши пациенти. Инаку, бројката на акциите зависи од акцијата. Кога се работи со граѓанство, бројката некогаш достигнува до 60-70 дарители. Меѓутоа, ова е денеска, е прва акција која ја организира Ротари клубот од Неготино. Се надевам дека ќе биде традиционална. Акцијата денеска започна од 9 часот и ќе трае до 14 часот. Одзивот на дарителите за сега е добар. Имаме околу 12-13 дарители, а очекуваме до крајот на акцијата да има и повеќе, па да достигнеме бројка и до 20, што е задоволително како за прв пат, и мислам дека оваа акција ќе биде една промоција и на клубот, на нивната хуманост. Идејата што потекна од нив за дарување на крв зборува за нивната хуманост и мислењето за населението во Неготино. Така, за примателите се знае дека крвта е една од најважните течности за која што нема замена, освен извор представува човекот. И тоа во наша Македонија, да речем, или во општина, доброволните дарители се извор на таа крв. Подобро е крвта да го чека пациентот, отколку пациентот нели да ја чека крвта. Кај нас засега одиме на тој принцип и засега е така. И тоа е многу добро за пациентите. Инаку, за дарителите, секако, со самото доаѓање овде се врши еден преглед на пациентот, почнувајќи од јачината на крвта, значи хемоглобинот, мерење на притисокот, па некои параметри, ако не ми се во граници на нормала, укажуваме на крводарителите дека треба да се обратат кај матичните доктори, па овде се откриваат и доста болести. Значи, прво да рачунаме дека е и како еден систематски преглед. Дарителите можат да даруваат крв, мажите на 3 месеци, жените на 4 месеци и со тоа уствари си вршат преглед на своето здравје. Трифунова додава и дека крводарителите најчесто се на возраст од 25 до 50 години, додека пак најчесто дарувана, а воедно и незастапена крвна група е нулта позитив, а после неа и А позитив, а најредко се наоѓа АБ негатив крвната група. Утре во утринските часови ќе има појава на слаба магла, а во текот на денот ќе биде претежно облачно и ветровито. Утринската температура ќе се движи од минус 1 до 7, а максималната дневна од 6 до 14 степени. Гледавте вести, имајте пријатна вечер.